Земјоделците и годинава не задоволни од цената на пченицата. Мелничарите ја откупуваат пченицата по богатилни цени, па не ја ни задоволуваат произволната цена. Георги Каркашев, председател на Националната земјоделска асоциација, вели дека бараат од државата да интервенираат според Законот за земјоделие и рурален развој, за да се превземат сите необходни чекори за да се постигне една нормална цена. Вела дека годишните потреби за пченица во Македонија се 370 илјади, а годинава имаат околу 200 илјади тона. Моменталната откупна цена на пченица се движи од 8 до 12, инцидентно редко случај, значи обично 8 до 11 денари. А производната цена според Земјоделски институт, Земјоделски факултет Скопје, значи 14 денара. Што според нашите, да речеме, проекции не се ни приближни реални тие бројки. По која методологија има утврден земјоделски факултет, тоа не навлеваме, меѓутоа не се согласуваме со таа производна цена. И според дефиницијата на законот, значи ние имаме некаде од производна цена плюс 25%, значи тоа е загарантирана цена на пченицата во Република Македонија. За жал во овој момент ние сме далеко под тоа загарантирана цена и затоа разговараме со министерството и бараме значи државата активно да се вклучи со дополнителни мерки. Инаку пред некој период земјоделците одржаа и средба со министерот Ќупуновски, од каде вела дека искажана е соработка и напори за прифатливо решение. Посочија дека ситуацијата постојано ќе се следи, а ќе настојуваат и државата да помогне. Со проблем се соочуваат и земјоделците кои одгледуваат тутун. Истакна дека и состојбата со тутунот следи на лошо, бидејќи е многу погоден од сушниот период, што не се знае дали ќе има количина и велат годинава е полоша од лани. Катастрофа со тутунот се случува затоа што тутуно е, значи, ова година е толку погоден од сушата, од сушниот период, што да ви кажам, прашање дали ќе имаме и 10 милиона кила, може би и под тоа ќе бидеме, така да ќе биде уште по-катастрофална година од ласката година. И овде најголем проблем ќе се соочиме со една огромна група на граѓани што ќе премират со социјала и мислам државата ќе има сериозни проблеми како тие луѓе ќе понатаму ќе екзистираат, значи. Земјоделците децидни дека доколку не се најде решение на самата ситуација до година нема да посадат ниту декар жито.